Новогодинешното издание на турнирот во мал фудбал Богородица Куп 2024 во Охридско Волино ќе се натпреваруваат максимален број на екипи, односно 32 екипи во период од 12 до 28 август. Изликувањето на групите е закажано за утре, а веќе во понеделник започнуваат натпреварите. За првопласираната екипа е предвидена награда од 140.000 денари, а парични награди ќе има и за екипите кои ќе завршат на второто, третото и четвртото место. Награди ќе има и за најдобрите поединци. На турнирот ќе настапат екипите на Сатеска, АСБ Пак, Еко Шпар, Доктор Батковски, Кафе Бар 9, Ресторан Станица Викса Про, Брумел, Гоце Македонија, Гостиница кај Мече, Дипсакус Вевчани, Нана Фруит Ресен, Ристеви Бој, Виена Комерц, Дарко Пиле, Ден Балап, Волино МК, ПН Метал, Инекс Олгица, Аце Најдески, Мавлудовски Октиси, Оровник, Црногорци, Малче Продуктион, Ташморуништа, Кико Рент, Доел Ноче, Беневенто, Свер Кафе, Том Гол, Глобал Линк Шпет и Даниел Црнко. Турнирот започнува во понеделник на 12 август, а големото финале е закажано за 28 август. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој спортски настан.